Регулаторна комисија ќе бара од 1 јануари 2021 година да ја утврдува конечната цена на водата во општините и таа да важи една година. Во моментов тоа го прават советите на општините, а од регулаторна утврдува најниска и највисока цена. Со овој потег, велат од регулаторна, не треба да се очекува зголемување на цената на водата, а ако дојде до тоа, поскапувањето би било минимално, од 10 до 20 денари во сметка за месечно ниво. Од регулаторна информираат дека од септември за 100 евра ќе поевтини и новиот приклучок за струја. За оваа услуга на електродистрибуција, домаќинството наместо 500 ќе им наплаќа по 400 евра. Од регулаторна сметаа дека оваа одлука значително ќе ги намали трошоците на инвеститорите кои градат згради. Реално, со одлуката на инвеститорите на зградите, ќе им се намалат трошоците по 100 евра од стан и очекуваат дека тоа ќе им се одрази и на цената на становите. Тие го зголемиле и опфатот на станарите со приклучоци, со цел повеќе граѓани да ги приклучуваат своите куќи на мрежата, да имаат намалени трошоци за услугата, децидни од регулаторна.